Значи, конечно, после толку, толку време, правиме повторно дејли влог. Ве молам, не пишете коментари за мојата коса, затоа што не успеав да снимам. Бев во теретана, па се бањав, па затоа ми е вака коса, сакам да се снимам. Значи, денеска денов е многу напорен, многу. Имам премногу работи, имам премногу места да одам и ќе бидам многу возбуден и си решив, чекај бе, немам направено одамна дејли влог, зашто да не снимам, ем ми е интересен денот, ем ќе биде вас интересно. Така да, зашто неќам да снимам доста дена кога спијам, јадам, молчам. Знам ќе ви се допадне, не знам колку ќе биде као транзиции, не знам колку ќе успеам да снимам, ама ќе гледате сите кадри од целиот мој ден. Така да се надевам дека ќе ви се допадне, ако ви се допадне, ставете лајк, ако не, слободно дислајк. Значи, луѓе, премногу сум на брзање, не знам што правам, затоа што треба сега да идам да се видам со Ана, девојка ми, сите ја знаете. Прво со нејзе треба да се видам, па после треба да снимам видео со Козлом, па после тоа треба да одам на Вардар утакмица. Многу сум фул, ќе видите се. Не знам колку ќе успеам да снимам транзиции меѓу видеата како... Мама, да го покажам. Знам дека кога ќе исклучи, зашто знам колку време ќе ми треба за го едитнам. Значи, уште многу малку остана време до 12 мај. Ајде сите купете ги картите, одвај чекам да дојде настанот, одвај чекам сите да ве видам. Не сте свесни колку го чекам тој евент. И знам дека брзо ќе дојде, зашто влогот го снимам, не знам кој ден е сега. Стварно не знам, изгубен сум целиот, ама знам дека кога ќе оставам ќе бидам многу блиску до евентот кај што е и буквално ќе биде као телепортација на време од тој стариов се што го гледате ќе биде, не знам, ме сфативте, стварно не знам што зборувам, зашто многу се брзам и сакам само да стигнам на време, зашто неќам веќе да каснам, зашто веќе почнав многу да каснам. Така да доста зборам, одам сега да се видам со Ана, да ви кажам што ќе правам. Така да, ајде идеме. Да бе, да, ми наслика 1 милијарда пати. Жожо, алерт! Ајде, иди, касни го меѓу нозе. Ми се памет. Значи, луѓе, сега си се возиме јас и Ајнштајн тука. Пази да се плеснеш. Ајнштајн, вика, оде тоа, пази. Се возиме тука со Ајнштајн на овие Subway чудовишта. Segway се вика. А има нешто за мене како swag, way. You know I'm back, like I never left. I never left. Another sprint, another step, another step, another day, another breath, another breath. Been chasing dreams, but I never. Многу е јако вака да се дереш, да си снимаш слабо, да не се замараш. Некое време се замарав како ќе мислат луѓето ако се снимам вака, ама веќе ме само да знаете. Значи, има многу работи што чекаме одвај да дојдат, како што е 12 мај, кампот што е во лето. Луѓе, 4 минути до крајот, веќе водиме, 26, 22, ние водиме, луѓе, ајде, ќе победиме, нема шанси да изгубиме. Уште на почетокот ќе победиме. Луѓе, победиме, ајде, што ви реков, победиме, идеме. You're standing in the shadow, wondering why you're in the dark. I want a deeper, deeper love. I want you by my side. Just let me go deeper. Go deeper. Go deeper. Come and take me, I can show you how it's done. Come and take me when no one is around. Come and take me, I can show you how it's done. Конечно, домче, кревет мој. Тука е крајот на влогот. Може да се приметува колку сум само изморен и исцрпен од овој ден, но премногу сум среќен затоа што вакви денови сакам, кај што ми се продуктивни, кај што немам ден за да седнам. И сакам ви се заблагодарам на вас, затоа што благодарение на вас ја го живеам ова што го живеам моментално и си ги имам овие денови прекрасни. Затоа фала ви многу, од цело срце ви се заблагодарувам. Може на некој сум им досаден што веќе цело време се заблагодарувам, но се чувствувам дека овој период морам да ви се заблагодарувам затоа што сум премногу среќен на животот, а се е тоа ради вас. Така да, тука го завршувам влогот, ако ви се допадна, ставете лајк, Ако сакате почесто видео како што имаше, ставете subscribe. И ако некој не му се свиѓа, слободно нека стави дислајк и нека пише у коментари зошто не му се свиѓа. А ако па ви се свиѓа, пишете ваши коментари доле зошто ви се свиѓа, нешто мислење за влогот, било што, пишете коментари за да имаме комуникација и сакам да ви ги слушам коментарите, многу ми е убаво. Така да, тука го завршувам влогот и се гледаме во следно видео. Чао!